Paradoks. Новинарски истражувачки приказни. Кои се судиите поротници во малите средини? Колку се подложни на влијание? Кој сака да биде судија поротник? За ова истражувавме, разговаравме и приказната ја раскажавме на mms.mk и на Facebook на канал 77 и MMS. А за судиите поротници и ќе дебатираме во сабота во 10 часот. Стадион. Емисија за вашата вистина.